Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија вчера вечер во Штип го одржа вториот граѓански марш. Штипјани најавија дека и понатаму ќе ги подржат протестите на Сдруженијето за заедничка Македонија и дека од ден на ден ќе бидат помасовни, се до остварување на конечната цел, зачувување на македонската самобитност и сувереност. Протестираме за што некои сакат да ни разделат оваа наша мила Македонија, која е библиска земја и која е еден од најсветите земји, а некој сака да ни го продава и името и земјата. Еве кажете ни зашто протестираат? За Македонија самостална, јазик македонски, грб македонски, пари македонски, се, да знаеш. Само за Македонија. Протестираме за Македонија да остане цела, како што е, а не да кој му техник да граба. Па доста више граба, треба би се да прекинеме више. Да живе. Да се моведе двојазичност? Не, не, какво двојазично? Само македонски. Едино така може да обстане. Ако почне двојазично, готово е. Прото. Ке протестирате ли два остварување на вашите барања? Ке протестираме. Мора да... Мора, друго нема. Мора да се бориме до крај. Секој ден ке долагаме и да знаат дека сме македонци, а не да не цепат, да не делат и да ме уведува албански јазик у Штип и у Неготин и у Кавадар. Тоа не може да види, нема да види. Само инициативно ли се собирате? Само инициативно, не во партиски. Не во, во за Македонија, за наш македонците. Јас сум егејче од Егејска Македонија. Сакам нашата Македонија стане наша Македонија. Ово е некој што го замислил да не растура. Он нека се растуре. Сакам ја Македонија и за Македонија ќе бидам. Преку непочитување на волјата на мнозинството македонски граѓани, а со помош од надвор, домашните платеници се обидуваат преку двојазичност да не втурнат во амбисот наречен кантонизација и федерализација, се истакна меѓу другото пред присутните на вториот протестен собир во Штип. Јазикот е нашата татковина. Не учеше да го сакаме јазикот, а посебно да ги чуваме нашите диалекти. Прилепскиот, Штипскиот, Радовишкиот, Струмичкиот, Малешевските говори, Реканскиот, Леринскиот, Воденскиот гор и сите други. Мора да бидеме подготвени на сите премрежија кои ни предстојат, кои ни се поставуваат на тој пат. Ние секогаш сме имале мисија, а тоа е самостојна, суверена и независна држава Република Македонија. Граѓаните на Штип се едногласни дека и понатаму ќе ги подржат протестите на Сдруженијето за заедничка Македонија и дека од ден на ден ќе бидат помасовни, се до остварување на конечната цел, зачувување на македонската самобитност и сувереност.